И јас како и председателот и извршниот директор сум гор што денеска сум со најуспешните македонски компании, лидери во својот бизнис, затоа што денеска лидерството се потврдува само на ваков начин, со обоведување и имплементација на стандардите, кои што ќе допринесат компаниите да имаат поголем раст, поголем извоз и со тоа да допринесат за раст на економијата и прогрес на сопствената држава. Една од основните задачи на бизнес секторот е тоа дека тој е одговорен за безбедноста на производот кој што го пласира во пазарот. ГС1 најдовме еден партнер и подолго време соработуваме, значи не само во овој сегмент, значи во повеќе работилници сме учествувале со нашите инспектори. Зошто Винлук се вклучи во овој проект? Значи, поради три големи причини. Првата причина е самата компанија. Самата компанија Bimilk има многу поголема следливост која серија на кој производ е во кое точно продажно место. Причина поради која се вклучивме во овој проект се продажните места, односно интермедиерите кои што се на производот од кај нас до кајните потрошувачи. Како интермедиери? Тие ја зголемуваме меѓусебната довера помеѓу нас и нив, заради тоа што и нив му го заштедуваме времето кое што тие го користат за прелепување врз нашите етикети на производите со променлива течина. Како најважна причина поради која што ние се вклучивме во проектот. Крајниот потрошувач да добие производ кој што од една страна добро ќе изгледа, а од друга страна нема да изгледа сомнително. Зошто би рекол сомнително? Кога вие на еден производ кој што има совршен дизајн, сте направиле да му биде најлесно, добар дизајн, привлечен, и вие сте го издизајнирале најдобро што сте можеле задниот дел на таа амбалажа, вие добивате врз тој ваш труд некоја лепенка од страна на маркетот која што ви го уништува целиот труд. Денеска нашите сирења се дел од семејството Президент, кој брои 200 различни видови на производи, кои се продаваат на 140 земји во светот. Главна цел на самиот процес на миграција е неодоливиот вкус на македонските сирења и кашкавали да го вкусат и потрошувачите низ светот. А вклучувањето во проектот G7 Data Bar ќе ни овозможи поголема, односно поедноставна следливост и достапност на тие производи во сите продажни места на светот. Почитувани гости, најнапред да се заблагодарам на GS1 тимот кој што не инволвира овој пилот проект, кој што безрезервно ни пружи помош и сите можни консултации при реализирање на овој пилот проект. Што постигнавме со ова? Постигнавме подобрена следливост, што е од особена важност за нас. Односно, воведовме G7 стандард во комплетна хиерархија на пакувањето. Воведовме G7 Data Bar за производ, G7 128 за кутија, односно пакет. И планирано е во 2014 година да воведеме SSCC и со тоа да го заокружиме овој процес на автоматизиран прием и издавање на роба. Following the appropriate recommendation for adoption by the European Union since 2014, started the progress of integrated new generated barcodes on our products in close partnership with global leaders such as GS1 Corporation. Following our products connected with barcode and date of expiry date give us another great advantage, which initially provide us traceability of products to the cash register, products attributes, easy withdrawal of products with their own barcode, and many other benefits, but most of all, consumer confidence and security. Our success depends on the trust and satisfaction of customers, and therefore we are in constant touch with their wishes, using the latest technology, our expertise, skill and creativity to meet the needs of our consumer, which are constantly changing on a daily basis. Нашиот предизвик како софтверска и бизнеска компанија беше да ги искористиме достапните технологии за да ги имплементираме кај нашите клиенти. Користењето на G1 символогијата DataBar и N128 се основа за воспоставување на следващата и безбедноста на храната. Значи, довербата на
на потрошувачите со овој начин на етикетирање и означување е загарантиран. Направивме компјутеризација на системот за етикетирање. Изработката на етикетите за малопродажните единици според податоците кои се достапни во моментот на етикетирање. Значи етикетите се попатвуваат во моментот на после пакувањето, непосредно пред да се стават во пакет. Во тој случај во дата вага метнува катинот, количината или тежината отчитана од вага. Значи, ние проектот го проширивме не е само за тежина, него се работи и за етикетирање на парчиња, на ингредиенти производи, каде што исто така е важен и лотот и рокот. Не е само тежината, е клучна во целата работа. Всушност, за следливоста и за безбедноста е поважен лотот и рокот, не е количината битна. Но од аспект на потрошувач сите три елементи се види. Изгледот на една етикета со датабар, ете од датабарот тука, изгледа вака, каде што покрај насловот се остава простор за декларација. Овој темплейт обезбедува да може да биде изработен на многу јазици, неограничен број на темплейти може да се дефинира. Ова етикета е конкретно со димензии 100 мм на 60 и тука е сместен датабарот и овде е сместен заради компатибилност наназад, е сместен N13 баркод со тежински со вградена тежина, за да може да се користи и постоечкиот систем кој што во моментов е функција. Како решение на барањата на Веро, автоматски се наметна потребата од комплетна имплементација на G7 датабар стандардот и при што G7 Македонија ја презе улогата на координатор на целиот овој проект. За реализација на целиот овој проект од страна на Ултра беа направени неколку доработки и прилагодување на софтверското решение кој се користи во Веро. Прво, на централно ниво, во софтвер кој се користи на модул кој се користи на централно ниво, изработен е регистар во кој што одговорните лица од Веро, од дојавата за одредени забранети лотови или лотови кои што треба да се повлечат од потреба, тој регистар го обновуваат и го одржуваат. Значи, таму се внесуваат податоците за лотовите, датумот и кои лотови се забранети. Изработени се процедури со кои што се врши синхронизација на овие регистри од централно ниво према маркетите на Веро, а од таму до секоја каса поединечно. И во склоп на самата апликација каса изработен е модул за процесирање на очитаниот датабар код според правилата на G7, со кој што со негово парсирање се влечат сите податоци кои што се битни за самата каса, да се вади датинот, се влече рокот на траење, нето тежината, лотот. На самата каса, доколку дојде клиент со производ и нормално преочитување на неговиот дата баркод со баркод читачот, со неговото парсирање, доколку се открие дека тој производ, рокот на траење е одминат, автоматски на самата каса се појавува екран кој што е предупредување и кој што на самиот на вработениот од Веро му кажува дека тој производ е со одминат рок на траење и дека тој производ не може да се продаде. Едноставно тој производ мора да се повлече. Нема никакви шанси да се реализира продажбата на тој производ. Истото се случува и кај лотот на производот. Доколку лотот кој што е отчитан со баркод читач се утврди дека постои во нашата, односно во базата на Веро, на лотови кои што се забранети и алармирани, лотови кои што мора да се подлечат, автоматски истото тоа се сигнализира на самите невработениот таму и му се укажува дека тој производ мора да биде повлечен од продажба, дека тој производ едноставно не смее да излезе од маркетот. И продажбата не може да се изврши ни под никој случај. И в принцип ова се можеби најважните моменти од овој проект. Значи нема ништо поважно од тоа да се спречи производ кој што на било кој начин е забранет, дали според рок на траење или според лот, да дојде во рацете на потрошувачот. Значи да излезе од маркетот. Со ова се зголемува сигурноста кај купувачите, како и нормално квалитетот на услугите кои Веро ги пруžа на своите клиенти. И отстранување на артиклите, како што рекол, со поминат рок или со забранет лот.
Сега, за да може целиот тој производ, процес да се заокружи, нормално овде ќе мора да се бидат вклучени сите чинители во овој циклус на производство и дистрибуција на храна и кај нив ќе мора да биде воведен GSN дата бар стандард.